Благодарам, претседателе, почитувана јавност, почитувани колеги пратеници. Димитар Апасиев, патриот на батерии. Рубља фраер кој што стана нервозен. Нервозен, па дури дотаму отиде и сака да се тепа. Нервозен е дека рублите кои што ги добива не ја исполнија улогата за кој што постојат. Нервозен е затоа што тоа што требаше да го направи не го исполни очекуваното сценарио. Сценарио кое што требаше да ја дестабилизира државата, да создаде анархија, хаос, уназадување. Сценарио кое што требаше да ги наруши меѓучовечките односи и тука во собранието и надвор од него. Сценарио кое што требаше да иницира меѓуетнички тензии. И за сето тоа партнер, кој друг ако не Христијан Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ. И деновиве гледаме натпревар кој ќе направи поголема штета на државата. И како доаѓа фотофинишот, станува неизвесна трка, па дури видовме дека и денеска Христијан Мицкоски го свиреа на протестите за Димитар Апасиев да стане штетник на годината. Кажав патриот на батерии. Знаете зашто? Затоа што повикувате на радикализација, поттикнувате млади момчиња, 18-годишни момчиња, да фрлаат сѐ и сешто и према полицијата и према собранието, а потоа велите и се жалите, ви фрлуваат луѓе. Патриот на батерии, затоа што ветувате во други држави, кои што не им мислат добро на државата, дека ова нема да помине, дека ќе продолжи хаосот и анархијата. Ама добро да знаете, оваа држава ќе биде дел од Европската Унија, сакале вие или не. Оваа држава ќе биде интегрирана со чист македонски јазик, без додавки, фусноти. Оваа држава ќе биде интегрирана во Европска Унија со чист македонски идентитет. Димче, таквите како тебе се минато. Секаде во Европа, кога некоја држава ќе стане членка на Европската Унија, партијата, како вас, престанува да постои. И добро знај, за на крај, ние сме Европа. Ние делиме европски вредности и ние ќе бидеме дел од Европската Унија. А ти остани во мрачното и црно минато и оние сценарија кои што само добро знаеш и ти и ВМРО-ДПМНЕ како ги подготвувавте. Ви благодарам.